По драмата која ја потресе инфлуенсерската сцена, Бака Прасе покажа дека е посреќен од кога било, барем кога станува збор за љубовта. Ситуацијата помеѓу него и бившата девојка Ања Бла и извесната Лидија Анџела со недели не престануваше да се комплицира, но изгледа дека сега сите страни ја спуштија топката. Причината за судирот беше новата девојка на Бака, Милена, позната и како Ле Миленас. Од сите страни пристигнуваа обвинувања за вознемирување и закани. Во моментот популарниот јутјубер се наоѓа во Хрватска на одмор и музички фестивал што го посетуваат инфлуенсери. Иако отпатувал со машко друштво, не ја пропушта приликата да остане во контакт со својата избраничка. На својот Инстаграм стори, Бака објави скриншот од видео повик со Милена, а и двајцата со насмевка до уши. Очигледно е дека нивната врска е среќна и стабилна и покрај драмата што ја следеше јавноста. Сепак јутјуберот сѐ уште се обидува да ја прекрие нивната врска, иако веќе призна за кого станува збор во еден од своите лајвови. Па затоа на сторите лицето на Милена е прекриено со стикерот прасе.